Пред новогодишната потрошувачка еуфорија, иако помала во споредба со некои предходни години, прилично им ги испразни џебовите на граѓаните. Вообичаено е секој во семејството за нова година да се поднови, особено децата, и вообичаено е да се купат необходните намирници за да се прослави највеселата ноги во годината. Освен тоа, празничната атмосфера ги потикнува и наштедливите да го одвразат кесето повеќе од вообичаено, па се заедно ги доведе граѓаните постпразнично да ги прават пресметките како да се издржи до крајот на јануари. Па, троше се пара. И за време на празници, и други празници, пазари, трошат се пари додек имаш. Епа, колко имаме пари? Така. Па, троши се. Па најскапе, гле сега нова година, па Божик, са ќе дое па стара нова година и така да вижте, троши се. Ама, а пензите не са много големи. Живее колко тук, си живее. Па, приближно, како секој година. Е, Бог ми за скапоките е најскапе. За потрошувачката знае се, како секо година, се што треба, тоа се зима. Е, од дека да потрошим, од дека пари. Јас не сум на работа, жената со минимално и јор. Па какви имате празниците? Никако, дома. Во најтешка ситуација се невработените, кои не се во можност да заработат и да ја остварат месечната плата. Па затоа само тие знаат како се преживува овој тежок период од годината.